Ја следите емисијата Македонски корени од Сиднеј со вашите домакини Јони, Бети Треновски. Почитувани, како што знаете, секоја сабота оваа време е резервирано за разговор со наши гости. Наш денешен гостин е доктор Љулзим Фаризи, доктор по меѓународни политички науки, политиколог и политички аналитичар. Со него ќе отвориме повеќе клучни прашања, почитувани, што во овој момент ја обликуваат политичката и геополитичката сцена од европските интеграции и регионалните односи, па се до глобалните предизвици и кризи. Во продолжение следуваат дел од темите што ќе ја постават рамката на вечерашниот разговор. Европската Унија и проширувањето, реален импулс или политичка пауза. Европската Унија повторно го насочува вниманието кон Западен Балкан, но останува дилемата дали станува збор за вистинска политичка волја за проширување или за одржување на процесот без јасни рокови и конкретни гаранции за земјите кандидати. Бугарија и Македонија, спор што се продлабочува или нова фаза на диалог. Од уставните измени до протоколите останува отворено прашањето дали навистина се затвараат спорните точки или се отвараат нови условувања во процесот. Француско-германската иницијатива и Западен Балкан. Во последниот период се најавуваат нови пристапи и иницијативи за Западен Балкан, предводени од Франција и Германија, но останува отворено прашањето дали тие навистина ќе го забрзаат европскиот пат на земјите од регионот или ќе воспостават нов модел на постепено и контролирано приближување кон Европската Унија без јасна перспектива за полноправно членство. Украина и Иран, паралелни кризи и нова глобална нестабилност. Два активни геополитички фронта кои го менуваат балансот на силите со директни последици врз енергетската, безбедносната и политичката стабилност. Внатрешни политички процеси во Македонија, реформи или нови поделби, од институционалните промени и реформските процеси до политичките дебати и меѓупартиските односи, останува отворено прашањето дали тековните промени придонесуваат за зајакнување на државата и незините институции или пак создаваат нови линии на политички и општествени поделби. Малите држави во новиот светски поредок, избор или ограничување. Во време на засилени геополитички тензии, останува дилемата колку навистина малите држави имаат автономија во носењето стратешки одлуки. Вечерва, почитувани, овие прашања, како и многу други теми и прашања што произлегуваат од нив, ќе ги анализираме со доктор Љулзим Фаризи. Со него отвараме разговор за предизвиците и дилемите што во овој момент ја дефинираат позицијата на Македонија од Брисел и Софија до новите геополитички потреси што го обликуваат светскиот поредок. Почитувани, подгответе се за отворен, аналитички и директен разговор кој започнува за само неколку моменти. Фаризи важи за соговорник кој темите за ЕУ, Бугарија и регионалните односи ги анализира без политички филтри. Токму затоа оваа вечер очекуваме разговор со јасни ставови и аргументи. Со Фаризи ќе се обидеме да разложиме сложената слика на европските интеграции, но и на глобалните процеси што директно влијаат врз Балканот и Македонија. Во вечерашниот разговор со Фаризи ќе влегуваме во анализа на прашања кои често се предмет на политички толкувања, но ретко се отвараат во нивната целосна аналитичка длабочина. За таа цел, во овие моменти, преку видеолинковско поврзување, го покануваме господинот Фаризи да ни се приклучи во студиото на Македонски корени. Се надеваме дека немаме проблем со звучниот сигнал. Ако е така, господине Фаризи, добро ви утро и добро ни дојдовте на Македонски корени. Добро утро, добар ден, добро вечер за сите во кои следат емисијата Македонски корени, посебно до вас и до Бети, и се надевам дека ќе имаме убава емисија. Се надеваме. Така, добро утро и од мене, господине Фаризи. Ви благодариме што ја прифативте нашата покана да бидете денес со нас, како и со нашите гледачи и слушатели. Во текот на разговорот ќе се обидиме да анализираме барем дел од настаните и политичките процеси што ја одбележаа изминатата седмица во Македонија.
Се надеваме дека со темите што ги подготвивме ќе го задржиме вниманието на нашата публика и ќе понудиме секако корисен и содржаен осврт на актуелните случувања. Се надевам дека ние ќе даваме добри анализи и се надевам дека сите гледачи, уште еднаш да ги поздравам низ целиот свет, македонската диаспора и тие што не следат во домашните, односно преку оваа платформа, и се надевам дека ќе имаме како секогаш убава емисија. Секогаш ми е чест да бидам на вашата емисија. Ви благодарам уште еден за поканата. И нам. Воедно, доколку во текот на емисијата пристигнат прашања од гледачите и слушателите што не се опфатени со нашите прашања, тие ќе ви бидат прикажани на екранот и прочитани секако. Доколку сметате дека е потребно, можете слободно да одговорите и на нив. На секое прашање, освен од ваша страна, мислам дека треба да одговориме на сите тие што не следат, бидејќи убавината е на тоа што луѓето не следат нам и дилемите што ги имаат или прашањата, може слободно да ги постават и се надевам дека ќе им даваме одговор. Так. Во период кога Европската Унија повторно го засилува фокусот кон Западен Балкан, а регионот и натаму се соочува со билатерални спорови, безбедносни предизвици и внатрешни политички трансформации, Македонија се наоѓа во сложена позиција меѓу надворешните очекувања, регионалните процеси и домашните политички реалности. Господине Фаризи, по самитот во Тиват, премиерот Мицковски зборуваше за интензивирање на комуникацијата со Франција, Германија и институциите на Европската Унија, како и за нов пристап кон интеграцијата на земјите од Западен Балкан. Дали ова што моментално го гледаме представува суштинска промена во политиката на Европската Унија, при што Париз и Берлин преземаат поактивна улога во процесот на проширување, или станува збор за обид процесот да се забрза на техничко ниво без вистински политички пробив? Со други зборови, дали ЕУ навистина се подготвува за нов бран на проширување или се работи за настојување да се одржи европската перспектива на регионот без јасни рокови, конкретни гаранции и видлив пат кон полноправното членство? Самата Европската Унија е поделена во ставот дали треба да се проширува или не треба да се проширува, имајќи во предвид дека во регионот се случува војна или конфликтот војната помеѓу Украина и Русија, тотално ја промени геостратешката политика на Европската Унија, но од друга страна можеби тоа и дава и поттик на државите кои под секоја цена сакаат да ги стават одредени држави во Европската Унија и евроскептицизмот дека не треба по секоја цена, затоа и излегуваат овие нови идеи како да се интегрира, односно како втора лига во Европската Унија, држави кои ќе немат право на глас, бидејќи имајќи во предвид дека одредени држави кои можеби биле позади нас во процесот на интеграција како што се државите од регионот, а имајќи пред историски, ако гледаш и Бугарија, една држава која веќе е влезена во Европската Унија и една од, да не кажам, најнеразвиените држави заедно со Руманија во таа Европска Унија, но сепак имат ист глас, односно се рамноправни членки во Европската Унија и ги блокира државите како што е нашата држава. Така што добро е што се случат овои регионални конференции, е момент каде владителите на државите, односно премиерот на државата, односно министерот за надворешни работи или председателот на државата имат можност да комуницират со одредени функционери од Европската Унија или на државите кои се клучни во одлучувањето во Европската Унија, како што се Франција, Германија, пред се големи држави, но мислам дека нашата стратегија е ние да имаме поголеми партнери во Европската Унија, особено на тие најсилните економски и политички аспект кои ги имат тие држави, и се надевам дека овој поттик ќе овозможи на некој притисок од другата страна, на страна на Бугарија, за да може да пропушти, односно да се
предоговараме за да може на некој начин Македонија да ги почне преговорите за влез во Европската Унија. Стратегијата што ја прави државата, односно начинот за поставување на комуникација директно, особено со Макрон и со канцеларот Мерц, мислам дека е голем потек, бидејќи ние треба да ги зајакнуваме тие комуникации, особено со овие двете држави и луѓето што се клучни во Европската Унија, како е Кошта и ред други функционери во институциите, клучни институции, особено на Европската комисија и на Европскиот совет, се со цел ние да го поможат да го решиме проблемот со Бугарија, бидејќи неправедно веќе неколку години ние се блокираме од страна на Бугарија, една држава која не е толку многу значителна во Европската Унија, но сепак правата и правилата кои функционираат во Европската Унија моментално се такви, односно да се едногласно да се гласа за државите претенденти кои сега да влегат во таа Унија. Но се надевам дека во иднина ние ќе ги засилиме овие контексти се со цел ние да го деблокираме овој процес. Нема да биде лесно, имајќи од предвид дека цврстите ставови кои има Бугарија од една страна и нормално од нашата страна, но сепак јас мислам дека со поголем притисок од страна на клучните држави ние ќе можеме да го решиме спорот со Бугарија. Но без директен приклучок на преговорите од страна на Европската Унија и ние двете држави, односно Македонија и Бугарија, мислам дека тешко ќе се реши проблемот, бидејќи Бугарија има цврсти ставови да не пропуштува, имајќи предвид дека тие имат добиен добар договор во минатата влада и сега тоа ќе биде кошница за нашата влада, нашата држава, за да може да постигнеме некој подобар договор. Јас се надевам дека со тој притисок ние мора да склучиме нов анекс договор кој би им загарантирал на Македонија дека освен уставните измени за внес на бугарите во уставот, ќе нема други услови за процесот на интеграција. Имајќи предвид дека во последното имаше состанок помеѓу нашата претседателка и од другата страна на Бугарија и таа ги повторува ставовите дека треба да се исполнува и бугарското, односно да се исполнува и анекс договорот, односно што го имаме ние протоколот, особено на таа комисијата што она се повикува дека историската комисија ќе биде одлучувачки орган во процесот на интеграција на Европска Унија. Тоа значи дека условите само за влез во бугарите во уставот нема да биде, туку ќе има и други барања кои согласно нивите очекувања ќе ја блокираат и наша држава во процесот на интеграција. Премиерот Мицкоски потврди дека на средбите било разговарано и за спорот со Бугарија, но не сакаше да открива точно детали за тоа. Дали токму во овој сегмент треба да се бара вистинската тежина на разговорите во Тиват и може ли француско-германската иницијатива да донесе нов импулс во надминување на билатералните спорови? Јас сум скептичен во насока дека колку сакат тие двете држави да ни помогнат во процесот на интеграција. Да не забораваме дека Бугарија е дел од Европската Унија, но сепак ние ќе треба да се обидеме да имаме офанзивна дипломатија. Ние по ниту еден случај не можеме да бидеме држава деструктивна во овој процес, не мора да бидеме конструктивен, но треба да ги држиме нашите ставови, односно да не ги менјаме нашите ставови, но за жал во нашата држава, освен што Бугарија ги има своите ставови, има и политички партии кои ги поддржуваат ставовите на Бугарија, кои по секоја цена сака да ги стават бугарите во уставот, и значи кај нас не постои заеднички став, односно национален консензус помеѓу македонските политички партии, бидејќи на некој начин одредени политички партии во нашата држава ги нарушуваат самите позиции на државата и на владата на Република Македонија. Дали концептот на постепена интеграција навистина представува пат кон полноправно членство во Европската Унија или пак се претвара во нов модел на долгорочно задржување на земјите од Западен Балкан во европската чекална? Дали оваа политика е преодна фаза кон идно проширување или всушност представува признание дека Европската Унија во моментов нема доволно политичка волја и капацитет за нов бран на полноправно членство?
очигледно Европската унија не само да не утешува нам како држава во процесот на интеграција, туку и самата сака да се утеши дека нешто се прави во процесот на интеграција. Но очигледно е тоа дека ниту имат капацитет тоа да го можат, бидејќи не може да го менаџират овој процес. Замислете две мали држави кои имат спор, односно ние и Бугарија, не може да им вршат притисок на нив за да можеме да бидеме дел од Европска унија. Но сепак тоа покажува дека Европската унија нема капацитет, можеби одредени држави немат воља да настават во Европската унија, така што мислам дека процесот на интеграција на нашата држава, освен немањето на капацитет, може да каже дека и немат воља од страна на нивната страна, така што ова маневрите што ги прават Европската унија за да постепено ние да бидеме дел од Европска, покажува дека тоа немат тие капацитет, ниту имат воля, но од другата страна јас мислам дека многу тешко во таа постапка, имајќи предвид дека од согласно нивите правила, односно согласно нивите трактати, тешко е дека тешко е дека тие може да ги сменат правилата, бидејќи правилата за влез во Европска унија се многу јасно предвидени согласно договорите на Европската унија. Доколку се оди кон така наречениот пакет проширување за регионот, каде според вас се наоѓа Македонија во однос на другите кандидати? Дали сме во предност или ризикуваме да заостанеме? Ако ја гледаме според мерит системот, односно согласно критериумите кои ќе треба да бидат единствената алатка, односно услови за влез во Европската унија, Македонија е лидер во споредба со другите држави, примерно Црна Гора, Албанија, да не зборуваме за Косово и Босна и Херцеговина и Србија. Така што на некој начин, ако одиме по мерит систем, да не беше спорот со Бугарија, ние одамна ќе сме ги исполнили условите за влез во Европска унија. Замислете една Црна Гора да влезе пред нас во Европска унија. Тоа покажува дека можеби политички некои држави ги стават во Европската унија отколку што заслужено. Црна Гора е во рангот на, односно влегува во Европска унија во рангот на државите како Руманија и Бугарија. Моето мислење е дека бидејќи тие многу се позади во смисла на исполнување на реформите. И во сите можни извештаи, сите можни меѓународни институции, а особено на Европската унија, нашата држава ги исполнува сите приоритети кои се дадени од страна на Европската унија, односно исполнување на условите за влез. На крај на краишта, ние условите што треба да ги исполниме согласно регулативата на Европската унија, тие се корисни за нашите граѓани. И јас секогаш во моето излагување кажувам дека ние не треба да бидеме заложници на бескрајната интеграција на нашата држава во Европската унија. Ние треба да се фокусираме на исполнување на условите, односно на стандардите, согласно барањата на нашите граѓани, односно на државјаните на Република Македонија. Така што ние не треба да бидеме, уште еднаш да повторувам, деструктивна страна во надворешната политика во процесот на интеграција, но ние мислам дека треба да ги зајакнеме капацитетите во нашата држава, пред се институционално, да не забраваме дека во минатото владење кај нас буквално се рушени сите институции. Ние допрва треба да ги градиме тие институции, бидејќи на домаќинското работење ќе треба долго ние македонците да ја платиме во наредните може 10 или 15 години минимално. Кога станува збор за иницијативи на Европската унија посветени на така наречениот Западен Балкан и различните неформални предлози за иднината на проширувањето, во јавноста деновиве се судрија две сосема различни оценки. Според едната станува збор за обид да се официализира некаква втора лига на држави кои долго ќе останат надвор од унијата, додека според другата конечно се препознава реална политичка волја и механизми за забрзување на проширувањето. Која е вашата оценка? Каде е вистината според вас? Постои ли реална политичка волја во ЕУ да се спречат билатералните блокади во процесот на проширувањето, особено во контекст на искуството на Македонија? Самата Европска унија е создадена за решавање конфликти меѓу Франција и Германија.
Но како поминува времето, очигледно некои држави влезе во Европска унија незаслужено, како беше Руманија и Бугарија, и ред сега нели Европската унија се обидува по секоја цена да ја стави и Украина, која замислете е во војна со Русија, значи држави кои не гарантираат стабилност за нивната држава, камо да гарантираат стабилност во самата Европска унија и ред други држави, односно како е Молдавија, нели? Држава која буквално може да спроведувате која ќе биде разлика со нашата држава. Така што, односно сиромашна, недемократска и ред други невладење на правото и во многу сегменти кои не можеме ние да се споредуваме со нив. Така што очигледно во Европската унија тоа што има голем евроскептицизам во тоа смисла на интеграција на други држави и на некој начин тие сакат да спостават како втора лига, односно држави кои се во процес на интеграција, односно да ги делат во две групи, држави кои се полно членки на Европска унија со сите права и од другата страна држави кои ќе бидат во процес, односно најверојатно целта им е да не расте евроскептицизм кај самите граѓани во тие држави кои долго време чекат во чекалната за влез во Европска унија. Но јас мислам дека колку би било тоа мотивирачки за овие држави, од другата страна може да биде да се деморализираат самите граѓани и на некој начин да падне нивото на волјата за влез во Европската унија. Но јас морам да кажам дека ние треба да работиме во надворешната политика, но не треба ние да ги рушиме ставовите, бидејќи јас земам пример. Да, ние имаме еден лош договор, но ние не треба да се сега по секоја цена треба да го имплементираме. Бидејќи јас правам не треба да ги земам, кога правиме анализи, секогаш ги правиме анализите со големите држави, но ние може да се вкусиме во регионот. Со значи надворешната политика, ние мора да имаме цврсти ставови. Но дали нашата влада е во прав пат? Да. Бидејќи има цврсти ставови и во ова не се менува. И тоа треба да продолжува така до одредно ние треба да ги чекаме околностите кои можеби ќе го применат, односно ќе ги принудат самата Европската унија за да може да влие кон Бугарија. Еве пример, јас земам од регионот правам компарации. Ако се сеќавате, ако сте во тек пример, Косово и Србија преговарат, нели? И во 2013 имат направено договор, двете држави склучиле договор под покрителство на Европската унија за да прават заедницата во Косово, односно општините со српско мнозинство. И во 2015 имат еден друг анекс договор. Но тие како почна да го имплементира, но од доаѓањето на премиерот Курти во Косово, значи тој ја промени сосема нивната стратегија на надворешната политика, тој беше цврст и држеше многу цврсти ставови, особено кон Европската унија и Соединетите американски држави и на крај ги принуди самите да слушаат два нови анекс договори, тоа што во Брисел и во Охрид. Така што ние мислам дека ние треба да го земеме модел за да имаме цврсти ставови, за да можеме тоа да го носиме на наша корист. Да, тоа нема да биде толку лесно, но сепак ние не треба да бомбардуваме ниту 1 милиметар од тоа што го има моментално нашата влада, се со цел ние да ја стврдиме топката и во другата страна на Бугарија, за да може да има притисок. Пред се ние да случиме нов, според мене, анекс на договор со кој ќе ни се загарантира дека освен вметнувањето на бугарите во уставот, а може тоа да биде кога ќе бидеме равноправна членка на Европската унија, по автоматизам Македонија да ги вметнува и бугарите во уставот. Значи има неколку модалитети, но пред се ние треба да имаме цврсти ставови на тоа дека бугари го бидејќи која била друга политичка партија, кај нас очигледно само 18 пратеници во собранието мислат дека, односно не лажат нам дека бугарите нема да не блокираат во процесот на интеграциите, и дека нивните барања само тие замислете, тие кажуваат дека нема барање од страна дополнителни барања од страна на Бугарија, а самата Бугарија нели кажуваат дека ова не е само вметнувањето на бугарите во уставот и не
единственото барање, нивно барање како услов за влез на нашата земја во Европска унија, но мислам дека за да се прават уставни измени, пред се треба да има 80 пратеници минимално во собранието. Јас мислам дека тешко некоја друга политичка партија ќе може да направи 80 пратеници во собранието за да може да ги вметнува бугарите во уставот. Така што моментално е загарантирано позицијата не само на влада, туку на општеството, бидејќи самите граѓани македонци одлучуваат на тоа дали бугарите ќе бидат дел од уставот, имајќи предвид дека на крај на краишта тие ќе гласат и нивната волја ќе ја представат преку пратениците во собранието. Господине Фаризи, колку се реални најавите за европски гаранции по исполнувањето на преземените обврски, особено во контекст на токму на уставните измени? Дали таквите гаранции би имале вистинска политичка и правна тежина што би обезбедила предвидлив и сигурен напредок на Македонија кон Европската унија, или постои ризик и понатаму да се појавуваат нови условувања и пречки во пристапниот процес? Се што е кажано на збор ништо не важи, бидејќи историјата покажува дека Европската унија и другите алијанси цело време нам не утешувале дека ако ги правиме промена на името или сменувањето на уставот ќе бидеме дел од Европска унија, но сепак јас мислам дека без да потпишуваме договор од трите страни помеѓу Македонија, Бугарија и Европска унија, ние не треба да стапнеме ниту еден милиметар. Една од дилемите што често се отвора во јавноста, господине Фаризи, е прашањето за протоколите, особено вториот протокол со Бугарија, во кој што обврските од тој протокол различно се толкуваат во јавноста. Колку денес вториот протокол со Бугарија и неговото толкување реално влијаат врз преговарачкиот процес и дали токму таму се кријат најголемите неизвестности за Македонија? Па да, мислам дека вториот протокол е еден од поразителните протоколи за нашата држава. Јас мислам дека многу лошо сме преговарале. Порано, кога нашите државјаници биле минатата влада отишле во Бугарија, едното што го кажува во нашата јавност дека многу добро ги примеле, дека биле многу гостинпримливи и па после на нам ни донесле штетни договори, односно ни донеселе бакшиши од страна на Бугарија, буквално народски кажано. Така што ние такви гостинпримливи никогаш не треба да бидат кон нас, туку треба да бидат добри преговарачи, односно конструктивни преговарачи. И јас мислам дека особено таа комисијата, историската комисија ќе биде многу проблематично, бидејќи се треба да произлегува од таа комисија, односно тоа треба ќе биде одлучувачка во нашиот процес. Јас мислам дека со некој нов договор, односно со нов анекс договор со протокол, мислам дека би треба да се ограничуваат јасни тие нивни толкувања, односно можности да не блокираат освен со внесувањето на бугарите во уставот на нашата држава. Во рамките на пошироката европска слика, особено значајно е прашањето како овие процеси се одразуваат врз конкретните политички односи во регионот, а пред се врз односите меѓу Македонија и Бугарија. Господине Фаризи, на маргините на самитот на процесот за соработка во Југоисточна Европа во Софија се одржа средба меѓу председателката Гордана Силјановска Давкова и бугарската председателка Илијана Јотова. По средбата председателката изјави дека станало јасно од и бугарските забелешки не се ограничуваат само на уставните измени, туку се поврзани и со обврските што произлегуваат од билатералните протоколи и од работата на заедничката историска комисија. Дали ова представува потврда на стравувањата дека дури и по евентуалното спроведување на уставните измени, Македонија би можела да се соочи со нови условувања и дополнителни барања на својот европски пат, и дали тоа ја прави неизвестна предпоставката дека уставните измени се последната пречка во процесот на евроинтеграција?
Па да, и од страна на председателот на наша држава, односно председателка на наша држава Гордана Селеновска Давкова се потврдува тоа бидејќи имаше директен разговор со од председателката на Бугарија Јода, така што тие комуникации што ги имаме внатре, значи она не дава паушални изјави, туку дава изјави кои произлегуваат директно од тој разговор, а и само од страна на Бугарија, значи се потенцира тоа, така што уште еднаш се потврдува тоа дека освен уставните измени од заедничката историска комисија ќе зависи и нашиот пат кон влез во Европска унија. Јас мислам дека од како ние ќе ги ставиме бугарите во уставот, тогаш ќе се отвори Пандорината кутија. Јас тогаш мислам дека безусловно метнување на бугарите без да се договориме со Бугарија, тогаш ние тек ќе имаме дополнителни проблеми и никогаш веќе ќе нема да влеземе во Европска унија, имајќи предвид дека Бугарија тогаш ќе не блокира речиси во сите можни кластери каде таму што не го гледа бугарскиот интерес. Односно, нема тогаш да се мериме по мерит системот, туку ќе се мериме врз основа на условите што може да ги метнува Бугарија. Речиси во сите кластери тие ќе ги видат на политички начин како бугарите да профитираат во нашата држава. Тогаш на тој начин ќе го расте волјата на бугарите кои имаат државјанство, односно на македонците кои имаат државјанство, односно бугарски пасош, за да можат да се инкорпорират во јавниот сектор во нашата држава и тогаш тек ќе почнат проблемите помеѓу нашата држава и Бугарија. Но јас мислам дека има неколку модалитети кои може да се реши овој проблем, но пред се треба да се договори. А јас мислам дека бугарите моментално не дека не се спремни, туку нема да пропуштат во начинот, бидејќи тие веќе ја имаат нивната карта во джеб, односно го имаат договорот склучен од минатата влада. Министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски оцени дека меѓу двете држави постои висок степен на недоверба и дека Македонија е заложник на, како што рече, некоректна и непринципиелна блокада. Истовремено тој повтори дека за прашањата поврзани со македонскиот идентитет и македонскиот јазик нема простор за преговори. Дали ваквиот пристап може истовремено да придонесе за градење доверба и напредок во дијалогот со Софија или пак двете страни остануваат позиционирани во рамките на веќе познатите црвени линии без реален простор за суштински компромис и придвижување на процесот нанапред, имајќи ги предвид актуелните позиции на Скопје и Софија, гледате ли можност за нова дипломатска динамика или постои ризик дијалогот повторно да остане заглавен во истите нерешени прашања? Па да, потполно е во право министерот за надворешни работи дека постои големи разлики, односно ставови помеѓу Македонија и Бугарија многу се далеко и од другата страна многу се деструктивни, но јас мислам дека грешката веќе е направена и многу е тешко да се исправа, но сепак јас мислам дека ние мора да притискаме, особено да ја користиме дипломатијата, особено со поголемите повлијателните држави за да може да се поправи. Но јас мислам дека без нивно вклучување директно во овој процес, кој ќе биде интензивиран, тешко дека ние ќе бидеме дел од Европска унија во блиска иднина. Така што, но пред се, ние треба да го користиме дипломатијата, но не треба да брзаме, бидејќи, ако се сеќавате, самиот премиер на Грција, Ципрас, кој е еден од потпишување на договор за сменување на името на Република Македонија, изјавува, од кога не беше премиер, дека ние да очекуваме други времиња, тогаш ќе го изгубевме спорот со Македонија. Така што ние не треба многу да брзаме, треба да очекуваме моментумот кој ќе биде многу значителен. Може би во иднина многу зависи од регионалните политики. Пример во ситуација да прекине војната помеѓу Украина и Русија и да има држави кои ќе сакат да ја протурнуваат, пример Украина, за да влезе во Европската унија заедно со
Молдавија, но од друга страна има и други држави кои се против за влез во Европска унија на овие две држави. Јас мислам дека ние може да бидеме во, ајде да не кажам, во пазарот помеѓу големите држави и на некој начин ние да профитираме од таа ситуација. Затоа не треба да брзаме, треба да чекаме уште некоја година, но пред се треба да се фокусираме во внатрешната политика и за подигнување на стандардот за нашите граѓани, односно за државјаните на Република Македонија. Додека надворешните односи остануваат оптоварени со отворени прашања, паралелно се отвараат и внатрешни политички процеси кои ја обликуваат државата. Колку 32-иот конгрес на СДСМ и новата идеолошка платформа е реален обид за програмско и идеолошко рестартирање на партијата, а колку е политичка комуникацијска порака по изборен пораз и потреба од нова позиционираност? И дали ваквите конгреси реално ја менуваат партиската политика или пак најчесто остануваат декларативни документи? СДСМ е многу очајна политичка партија. Реално тие немат никаква стратегија. Пред се први немат државен интерес. Односно тие по секоја цена сакат да ги вметнуваат бугарите во уставот. Тие се изгубени, односно се фасцинирани на бугарските услови што ги поставуваат кон Македонија и тие уживаат на тие барања. Дополнително мислам дека Бугарија не се обидува, освен овие ајде да кажам конференции кај дебатираат за уставните измени за влез на бугарите во уставот, буквално тие се стојат бидејќи го имаат својот представник во нашата држава, односно СДСМ, кој речиси секој ден излегуваат на пресконференции и ги барат уставните измени, тоа што треба да го барат бугарите, односно бугарската влада, тоа го барат СДСМ речиси секој ден и ти мислиш дека се представници на амбасадата, бугарската амбасада во нашата држава. Мислиш дека амбасадорот излегува, не претседателот на СДСМ. Така што таа политичка партија дури не треба да се сфати сериозно на нивната платформа, бидејќи на крај на краишта тие што ги побаруваат, односно новата платформа во смисла на подигнување на стандардот на и владењето по правото во нашата држава, буквално во минатото сме ги виделе, тие спротивното го имаат направено. Тоа не е сменато ништо, да не забораваме дека самиот председател на СДСМ беше еден од незвучните министри во минатата влада, така што мислам дека тие повеќе сакат да се покажуваат нешто, за да не кажат дека ништо не се работи во таа политичка партија. Новата платформа ќе ја видиме во следните парламентарни избори колку граѓани ќе ја прифатат, имајќи предвид дека тие уште е свежо и нема да заборават на тоа што се случило во периодот од 2017 до 2024 на нашата држава. Буквално институциите ги претворуваат на спортски терени. Тоа покажува јасно колку тие били заинтересирани во минатото. Дополнително, што значи нова идеолошка платформа во пракса? Дали станува збор за суштинска промена на политиките и стратешките насоки или пак за промена на наративот, пристапот и комуникацијата кон гласачите без значајни промени во суштината на политичкото делување? Јас мислам дека првен таму треба да се прават суштински реформи, да дојдат нови луѓе кои имаат пред се визија за државата и пред се кои треба да ја сакат татковината. Очигледно тие не може да нова платформа кои тие се заложници на бугарската влада. Буквално за мене тие се заложници на бугарската влада, имајќи предвид дека секој ден тие ги реафирмираат, односно ги повторуваат барањата на Бугарија. Така што една политичка партија кој пред се работи против интересите на самата држава, тешко дека може да се биде прифатена од страна на граѓаните, бидејќи и самите анкети покажуваат дека разликата помеѓу СДСМ и ВМРО е огромна. Било и кога да се случуваат изборите, јас мислам дека тие ќе имат еден политички дебакл буквално во смисла на тотално губење на силата кај
кај граѓаните. Јас мислам дека на нив треба да се држи уште една лекција, се со целта да се промени концептот на политичкото делување на таа политичка партија. Слоганот на конгресот беше Твоја држава, твоја шанса, што делува многу блиску до комуникацијски стил кој веќе сме го виделе во македонската политичка сцена. Колку може да се каже дека слоганот Твоја држава, твоја шанса на СДСМ следи слична комуникацијска логика на персонализирање на пораката што претходно ја видовме кај другите политички кампањи, како на пример слоганите од типот Твоја Македонија, Македонија повторно твоја. Дали ова укажува на недостиг на оригиналност во политичкиот маркетинг на СДСМ? Ако се сеќава на маркетингот на СДСМ, нели беше држава на сите граѓани, а на крај стана паролата испадна да биде државата на само на криминалците и најдуците. Така што не заборавајте и слоганот на прав пат сме, ама не со на крив пат. Добро, ти на прав пат си, ние не знаеме на кој пратот било патот кон Софија, така што ние не го докажува до крај. Така што и ова новата платформа, нивната основна слоганот што име, како им беше, пошто не ја знам, ни го слушам дека, како беше уште еднаш јам? Само се подсетам, Твоја држава, твоја шанса. Твоја држава, твоја шанса, значи, а за која шанса се зборува? Пошто да не биде шансата на Бугарија на крај, бидејќи ставовите што ги повторуваат секој ден, може биде шанса на Бугарија да биде. Така што, јас мислам дека тешко е дека тој слоган ќе помине кај самите граѓани, тоа ќе се види во следните парламентарни избори, но се што произлегува од таа политичка партија, се додека е ова гарнитура без јасни пораки, односно без да се врати на тоа што граѓаните го барат, односно што го барат македонците како државен став да биде, јас мислам дека не треба да ги се верува на нив. Покрај политичките и партиските процеси, во фокус остануваат и институционалните реформи, кои директно го засегаат функционирањето на државата и правниот систем. Господине Фаризи, по протестите на дел од студентите албанци и разговорите меѓу коалициските партнери, владата најавува решение за правосудниот испит, кој треба да биде во согласност со Уставот и меѓународните стандарди. Според неофицијални информации, една од опциите е теоретскиот дел од испитот да се полага на албански јазик, додека практичниот дел на македонски. Дали ваквиот модел представува разумен компромис кој ги усогласува јазичните права и професионалните стандарди, или постои ризик ова прашање повторно да се претвори во политичка и етничка тема со пошироки последици? Прво мора да се сфати дека студентите имаат право да протестират, односно сите граѓани имаат право да протестират, но тие имаа можност да протестират и во минатото кога Дују беше во власт. Замислете, протестите се барат, односно полагањето на стручниот испит, односно на правосудниот испит на албански јазик, а со самите студенти секојдневно се соочуваат со проблемите што го имат во нивните универзитети и тоа на албански јазик, што пред да дојдам во вашата емисија, пиев едно кафе утринско и се случајно со еден професор се видев во средно училиште и ми кажува дека се соочува неговата ќерка во универзитетот во Тетово, односно 4-та година, студирал медицина и се соочува со огромни други проблеми кои се многу значителни како студент, а тоа е високата корупција која владее кај професорите на медицински факултет. И замислете, наместо студентите да протестират против нивните професори кои ги осакатуваат во знаењето и ги дискриминираат буквално и се тотално корумпирани, кои се унапредуваат на знаење спротивно на законот, замислите се фаќаат за нешто што е многу незначајно за нив, имајќи го предвид дека на крај на краиштата, ако не го знаеш македонскиот јазик, ти тешко дека ќе работиш во институциите на правосудниот систем во нашата држава. Компромисот што може да се најава од влада дека теоретскиот дел на албански јазик, а практиката на македонски јазик, јас мислам дека ќе биде неприфатливо од страна на самите студенти, тие ќе продолжат. Но
нивните барања не се студентски барања, туку се политички барања и се побуснете од страна на одредени политички партии во нашата држава, и тоа јасно се гледа, бидејќи самите членови на таа група на студенти кои се протестираат се членови на таа политичка партија, односно на младината на политичка партија, тука конкретно зборувам за ДУИ. Така што нивните барања, јас мислам дека не се реални. Мене ако ме прашувате, јас значи би ги ставил сите можни испити да се полагат на мајчин јазик. Мене да ме прашуват, дури не би ги ставил буквално да не полагат, би им дал, само би им штанцал документи. Да, мојот став е така, бидејќи ние не тренуваме познаењето, ние сме повеќе на тоа да им покаже на другите дека се многу силни и дека еве ние полагаме на мајчин јазик. Моето мислење е дека владата треба да размислува на ова насока, буквално кој се роди во нашата држава да му даваме буквално се што не треба ни во школа да го носиме, ни во основно, ни во средно, ни во факултет, ништо. Си албанец, да, одма дипломата, основно, средно, која сакаш, медицина, не знам што, било која факултет, која сакаш, нема проблем. Потврда но на крај треба мерит система да се воспостави во државните институции, бидејќи ние имаме луѓе буквално кои вака на ваков начин ги земат сите дипломи и после влегуваат во институциите и дури раководат после со нашите институции. Може ние да направиме една рамка и јасна рамка, односно правила кои вистина еднаш за секогаш разумните луѓе и луѓе кои само имаат знаење да можат да полагат и тие испити. Но моето мислење е дека треба да се најде компромис, да, но пред се треба да се мери знаењето. Каде според вас треба да се повлече границата меѓу правото на користење на мајчиниот јазик и потребата идните судии, обвинители и правници да поседуваат високо ниво на познавање на македонскиот јазик како службен јазик во правниот систем? Па знаете што, ако пример еден албанец го полага на албански јазик правосудниот испит и утре не знае македонски јазик, единствено што може да му служи е тоа да се пофали дома дека има положена правосуден испит или кај комшиите. Или како е во пракса кај нас кога ќе го полагат и во минатото не дека тие полагат, зашто не беше проблематично порано. Знаете, јас мислам дека барањата на студентите за да се полага на албански јазик пред се е побарано за две основи. Првата е основа политички пред се, за да може да профитира ДУИ кои беа во голем пат после локалните избори, за да може нешто да се покажува дека еве се бара, односно албанци се дискриминирани, но вториот момент е дека во минатото албанските студенти кои завршиле правен факултет се навикнале таму по партиските штабови да одат да ги дават имињата, тие да му дават на Министерот за правда и тие буквално да го полагат струсниот испит, правосудниот испит, без да има знаење. Сега кога се поставиле критериумите, односно не можеш да го полагаш без знаење и сега не може да го полагат тој испит, сега е проблематично. Сега, и многу мене, знаеш што мислам јас, освен што треба да се полага на албански јазик, треба доле да се прави наменото за и една празна линија, за да може утре дента сами да го пополнуваат, дали сега во Бургер Кинг во Германија да го употребуваат тоа, дали во Макдоналдс или во некој друг ресторан или во градежништво во Германија. Бидејќи тешко дека ќе го користиш тоа ако немаш знаење. Така што, јас да сум, моите ставови ги знаете и во минатото, мислам дека и во јавно ги кажам. Абе нека го прават со ни пракса, според мене ни пошто тие тој што сака да учи, ќе учи на пракса и на македонски јазик и на албански јазик. Туку да го прават на електронски пат, како беше во минатото, но кога ќе влезе во правосудниот испит, во правосудниот систем, да може да работи судија, јавен обвинител и ред други работи во овој правосудниот систем, јас мислам дека тој треба да има
како начинот на TOEFL, односно полагање на англиски јазик и на македонски јазик, тој мора да го знае перфектно македонскиот јазик за да може да се вработува таму. Мислам дека овој ќе би бил најдобриот компромис. Без да го знае македонски, Вистина е така. во ниту еден случај не смее да работи во правосудниот систем, односно во правосудните институции. Тогаш тоа ќе користи, ќе биде таа празна графа што не може да го положи испит, нека допише дека ќе работи во Макдоналдс. Не, од кога ќе го положи, кога ќе му го дава, уште е наметната употреба за и празно место и после ќе се го пише таму зашто му треба. Тешко во нешто институции без знаење дека ќе може да во минатото ние сме навигнати во минатото да го положат правосудниот испит пред да го завршат правен факултет. Знаеме случаите како беше со синот на председател на собранието, кој не му беше тогаш проблематично да полага на македонскиот јазик, ама на другите студенти албанци сега е проблематично да полагат на македонски јазик. Јас мислам дека повеќе политички се прават колку реално се бара знаење, односно полагање на мајчин јазик. Се охрабруваат со барање на преведувач, со правото да имаат превод. Но сепак јас мислам дека тоа не може така, имајќи предвид дека наша држава е унитарна држава и се друго што е паралелни институции, односно паралелни комисии е спротивно на уставот на нашата држава и тоа не може да се направи така. Дали ова прашање денес се третира првенствено како правно-образовен проблем кој бара практично и институционално решение или пак е дел од пошироките политички и идентитетски дебати кои редовно се отвараат во земјата и го надминуваат чисто техничкиот аспект на реформата? Ова не е технички аспект, ова е политички барање. Јас ви гарантирам дека утре дуи да биде дел од владата, никогаш веќе нема да се спомнува темата полагање на стручни испити на албански јазик. Ако се донесе компромисно решение кое ќе биде прифатливо за коалицијските партнери, дали тоа ќе значи дека спорот е суштински надминат или постои опасност ваквите прашања и понатаму да се користат како политичка тема во односите меѓу македонските и албанските партии? Моето мислење е дека бидејќи самите студенти изјави дека нема да се согласуваат со ова компромисно решение, моето мислење е дека ако не се согласуваат со ова компромисно решение, владата не треба да донесува воопшто да прави измени во законот. Во собранинска процедура е новиот закон за правична и соодветна застапеност кој треба да го замени балансерот и на еден начин да воспостави нов модел на вработување во јавната администрација. Како гледате предлог законот за правична застапеност? Дали овој закон представува суштинска модернизација на системот и чекор кон појак мерит принцип? Или станува збор за политички компромис кој повторно може да ја отвори дебатата и чувствителноста околу етничката застапеност и поделбата во институциите? Дуи пример кога била власт го донесе балансерот како една формула која се прогласи дека не е уставна. Само што луѓето го имаат злоупотребено од двете страни, не само го злоупотребено само албанците, го има злоупотребено на тој период и македонците, да се разбирам. И тоа се бидејќи нашите граѓани, односно нашата диаспора ќе каже како па македонците го има злоупотребено истото. Пример, ако во некоја одредена институција се побарал албанец, тој отишол унотар македонецот и дал изјава дека се чувствува како албанец, конкурирал, ја фатил тоа место, се селектирал албанец и поминал и после тоа пак се чувствува како исто. Или обратна страна, пример, македонецот се чувствувал, пишал дека Ром ако се побарал или србин, албанецот се пишал србин, значи сите го злоупотребиле тоа само да може да се вработува. Да не забораваме дека ова ситуација ќе ни дојде исто така, ако бугарите ќе се вметат во уставот, и тие ќе побарат дека ќе се чувствуваат како бугари, па за да имат повеќе можност да се вработуваат, и тоа историска комисија, после заедничка историска комисија, таму ќе ги условува, сега и бугари таму, колку 16%, и ајде ги вработуваме и тоа. Така што, мислам дека големиот притисок што го вметнува Дуи од опозицијата и ризикот за тоа да донесе политички фијаско на самиот време, јас мислам дека се договори владините партнери една за секогаш да донесат закон кој ќе има
правила, односно мерит. Јас мислам дека тој закон пред се треба да донесе мерит систем во нашата држава. Се друго после една етничка основа во вработувањето, секој граѓанин има на крај на краишта право на вработување. Но јас мислам дека пред се треба да се донесе мерит системот во нашата. Ние мора да направиме реформи паралелно за да може да не се злоупотребуваат државната администрација за политички цели, било тоа и на национален аспект. Дали укинувањето на балансерот и неговата замена со нов закон навистина значи поголема транспарентност и поефикасно управување, или станува збор само за промена на формата без суштински промени во практиката и начинот на функционирање на системот? Да го видиме законот, јас не сум го видел за законот во детали, но се што е законски, мислам дека треба да биде и уставно. Бидејќи ние не треба да му дозволиме начинот на вработување да биде по една некоја формула која не загарантира правен аспект и не загарантира пред се квалитет на тие луѓето кои ќе се вработуваат во јавна администрација. Но јас мислам дека треба да се постават јасни критериуми и да не се злоупотребува тоа што преска го кажав, луѓето кои само формално идат кај нотарот и го дават изјавата дека им припаѓа на оваа етничка заедница и на другата етничка заедница, туку јасно да се покажува кој е албанец, кој е македонец, да се во смисла на тоа да не се злоупотребуваат една националност за по една цена да се вработува во државната администрација, но не само на национален аспект, јас мислам дека таму треба да има критериуми кои може да се вработува во државна администрација. Целта треба да биде квалитетот не квантитетот. Така. Дали разликите во ставовите меѓу Дуи и Вреди околу овој закон представуваат суштинско несогласување за моделот на правична застапеност и неговата примена, или се работи повеќе за делот поширок политички надпревар и борба за влијание во рамките на албанскиот политички блок? Во смисла за овој закон ме прашуваш? Извини, што не те слушав убаво, имаше прекин за тоа. Да, за овој закон. Дали разликите во ставовите меѓу Дуи и Вреди околу овој закон представуваат суштинско несогласување за моделот? Да, секако. Замислете, Дуи ќе го бранеле физички законот за да не поминува во собранието. Јас вакви изјави може да се случуваат само во чиновничките држави каде владее хаосот. Собранието е место, односно дом кај треба да се аргументира, треба да се дебатира, затоа е парламент. И таму ќе треба да се размислува психички, а не да се размислува физички таму да се пресметува што да се бранат. Законите се бранат таму со глас и се бранат со знаење, а не се бранат физички таму. Дуи одлучила физички да ги бране. Најверојатно да се надеваме дека нема да ескалира таму. Знаеше, нивните финтови, корнење на жвучници таму, корнење на микрофони, фрлење на десктопи низ собранието, ние сме навикнали во минатото, но се надеваме или табла на филџан да се фрле кон другите пратници, но се надевам дека тоа веќе е минато. Тие сакаат да направат тензии, се со цел да имаме. Нивната цел е физички да го бранат овој закон, а нивната цел е да има предвремен парламентарни избори. Колку вакви чувствителни закони, кои директно ја допираат етничката структура во институциите, ризикуваат да зголемат политичката поларизација наместо да ја намалат? Па секогаш ваквите однесувања на ношалантните политичари може да влијаат негативно во меѓуетничките односи во нашата држава, но мислам дека нашата држава има висока демократија. Секогаш ќе има такви луѓе кои ќе ја пробуснуваат, ќе го пробуснуваат народот, се со цел да профитираат политички, но јас мислам дека таа етничка карта веќе по секоја цена да се пробуснат двете страни, со двете етникуми нема да запалува кај албанците, но и кај некој друг граѓанин во Република Македонија.
Дали постои опасност јавната администрација повторно да стане поле на политички интерпретации и партиски влијанија наместо професионален систем базиран на мерит, како што рековме претходно, квалификации и јасни критериуми за вработување и унапредување? Ако немаме јасни законски рамки за ограничување на тоа дека само квалитетните луѓе треба да влегат во јавната администрација и во нивното напредување, јас мислам дека тоа ќе биде политички одлуки после на вработување. Но јас мислам дека паралелно ние донесуваме закони кои се хармонизирани со легислативата на Европската унија и критериумите се повеќе се соосват. Знаете кој е најголемиот проблем моментално во нашата држава? На албанците. Најголемиот проблем во нашата држава е тоа дека порано, кога ќе одиш да се вработуваш во државната администрација, се разбира од штабот на политичката партија. Тој во агенцијата за администрација се носуваат списокот кои луѓе треба да се вработат во одредени огласи и таму сите што ќе одеа, тие луѓето внатре што работеа во агенцијата за администрација им го пополнува, односно им ги решаваат тестовите. Најголемиот проблем што се соочува сега албанци што не може да го полагат и не може да најдат врски таму во агенција за вработување, за агенцијата за државни службеници или агенцијата за администрација поновото, за да можат да го положат стручниот испит, односно испитот за административен службеник. Значи, ова е најголемиот проблем моментално што го има тоа, бидејќи не може да фатат врски. Тие што четворица, мислам дека таму ги избрка од работа, што фалсификувале и им ги решиле тестовите на кандидатите, на тие што нормално иделе со список од партиските штабови и веќе тие таа аномалија се е укинато, односно е тернато од таму, така што најголемиот проблем сега што не може да го полагат тој стручен испит, тоа е еден чекор за ставање само на квалитетни луѓе, бидејќи без да го положиш тој испит да може да бидеш и административен службеник, тоа покажува дека луѓето мора да има знаење за да се вработат во државната администрација. Така што ова е првиот чекор што гарантира дека нема секој да влегува, што го направи сегашната влада, односно после 2024 година кога победија и ги зема во своји раце институциите, односно првата реформа што имаат направено е тамо да го сечат, односно тоа поврзувањето, да кажам, криминалното организирање помеѓу партиските штабови и агенцијата за администрација, во смисла никој да не го може да го положи испитот ако нема знаење или пак да препишува таму од телефон или поновото ChatGPT многу лесно може да ти го реши. Тоа значи е поставен како стандард и мерит има ова влада, односно најзаслужена на ова влада. Така што се надевам дека и во овој правец ќе го носат и законот, не само за правечно застапување, туку и сите можни закони. Не се сега е во постапка и законот за високо управување со државните институции, за раководните лица, така што веќе нема да има ВД како порано што цел живот по 20 години некој бил ВД во некоја државна институција, односно во некоја позиција, сега максимално е ограничено на 6 месеци и не ќе може повеќе да биде ВД. Бидејќи во нашата држава веќе сме навикнати 22 години или 20 години да бидеш ВД во некоја одредена позиција и после тоа да го злоупотребиш за своји лични цели. Веќе таков башибузук, мислам дека ќе им дојде крај со новиот закон што се спрема. Се ближи крај на тајков башибузук. Јас мислам дека полека но сигурно правиме клучни реформи кои се значителни за нашите граѓани, односно за Република Македонија, и тоа е добар сигнал дека ние се движиме во прав пат, особено во внатрешната политика. Овие внатрешни институционални прашања добиваат дополнителна тежина кога се гледаат во поширок контекст на меѓународни односи и блокади. Бугарија го блокираше акцискиот план за заштита и унапредување на правата на малцинствата, документ кој според македонските власти е изработен со европски експерти и веќе добил поддршка од
26 земји членки на ЕУ со исклучок на една, значи тоа е Бугарија. Софија има забелешки, меѓу кои околу јазикот на кој е испратен документот, што отвара дилема дали се работи за техничко недоразбирање или за нов политички филтер во билатералните односи кои влијаат врз европската интеграција. Дали блокадата на акцијскиот план од страна на Бугарија е навистина техничко или пак правно прашање, или станува збор за политичко условување кое директно го продолжува спорот меѓу Скопје и Софија, и дали Македонија реално може да напредува ако секој чекор може да биде ставен во залог на билатерално несогласување? Па тоа што го кажавте вие самиот, тоа покажува дека ако јазикот бил проблематичен и тие го блокираат акционерскиот план, тоа покажува дека тие го споруваат и македонскиот јазик. Тие, значи, по секоја цена ќе се обидуваат на некој начин нашата држава да ја блокираат во процесот на интеграција. Сега притисокот од нивна страна, речиси за секоја одлука или план или некоја помош што ќе биде намената за нашата држава од страна на Европската Унија, тие ќе се обидуваат да ја блокираат, се со цел да ни вршат притисок за ние да пропуштиме од нашите ставови, односно да им пропуштиме на ставовите кои се од страна на Бугарија, а тука се ставовите и од страна на одредени политички партии опозиција во нашата држава, кои под секоја цена се од страна на Бугарија, и тие се големи поддржувачи на бугарските ставови. Така што овие нема да бидат ни први ни последни условувања од страна на Бугарија, односно притисок политички со злоупотреба на нивното вето кој го имат право на глас во Европската Унија. Ако документ изработен со учество на европски експерти и поддржан од 26 земји членки може да биде блокиран од една држава, дали тоа значи дека билатералните спорови де факто стануваат над европските критериуми и заеднички усогласените политики на Унијата? Па, ваквите однесувања на страна на Бугарија покажуваат дека билатералните односи веќе се станале стандард во Европската Унија и тоа може да се гледа речиси секој ден од однесувањата на Бугаријата кон наша држава. Така што јас мислам дека и во иднина овие нема да престануваат, туку се повеќе тие ќе се активират под секоја цена, за секоја одлука ќе се донесе од страна на Европската Унија во интерес на нашата држава, тие ќе се обидат да ја блокират и ќе најдат мани во смисла на тоа дали е јазикот, дали ќе биде културното наследство или правата на малцинство на бугарите во нашата држава. Тие сигурно ќе се фатат по некоја сламка за да не направат нам проблем во процесот на интеграциите, а особено на асистенцијата на Европската Унија за подигнување на капацитетите на нашата држава пред се институционални и на економски аспект. Дали спорот околу јазикот на кој е испратен документот е суштинска правна административна пречка или само уште еден повод за поширока политичка блокада и сигнал во поширокиот контекст на односите? Па, сепак тие, јас мислам дека на нив им пречи јазикот. Тие по секоја цена ќе се обидуваат да го негират македонскиот јазик, бидејќи и тие сами не го признаваат македонскиот јазик. Нели, тие кажуваат дека е бугарски дијалект. Така што ова е сигнал дека пошто тие знаат точно дека ако поминува вака како што сега, ако е на македонски јазик поднесено тоа, бидејќи на англиски јазик сите може да го разберат во Европската Унија и мислам дека таму нема ќе може да зуцкат тоа тие ако се на англиски јазик, но се што ќе биде на македонски јазик, јас мислам дека тие ќе се спротивстават не само за ова, за било каква иницијатива или барање од нашата држава или некоја идеја, некој план, било кој документ што ќе се издаде на македонски јазик, тие сегогаш ќе прават проблеми во Европската Унија, а тоа е сигнал дека тие се против македонскиот јазик.
Во пресред на најавената реконструкција на владата, која според најавите треба да се случи кон крајот на јуни или почетокот на јули, повторно се отвара прашањето за ефикасноста на институциите, но и за политичката стабилност на владеачкото мнозинство. Поречиси 2 години од мандатот, дали постои потреба од кадровско освежување и корекција на одредени политики и што според вас треба да биде главната цел на престојната реконструкција на владата, подобрување на ефикасноста и резултатите на институциите или политичко консолидирање на владеачкото мнозинство пред следните изборни циклуси? Па може да се каже и дека и политички ќе се реорганизираат, но и институционално треба да се екипираат. Секоја влада не значи дека секогаш ги има погоденостите луѓе, односно на одредени луѓе треба да им се каже благодарам и пријатно. Секоја влада во светот прави освежување во кабинетот на премиерот, односно на владиниот кабинет, особено промена на министрите. До сега имаше многу малци ситни промени, особено во министрите кои беа назначени од страна на Влен, од тоа причина што Арбен Таравари излезе од владата тогаш, минатата година, и тогаш се направи првите освежувања, односно принудно во владата. Но сепак јас мислам дека реконструкцијата можеби ќе требаше да се направи малце порано, но имајќи предвид дека само политичката партија ВМРО ДПМН имаше избори во декември и додека да се реекипира од декември до сега до мај-јуни, мислам дека веќе процесот е при крај. Од друга страна и само Фреди се преструктурира со излегувањето на Арбен Таравари и тие веќе станала една во наводници политичка партија, формално, бидејќи во пракса уште функционираат со кланови, односно како 5 политички партии. Сега замисли и тој што беше како представник, односно на таа политичка партија што е од Косово тука кај нас, тој Беким Чоко, и тој сега станал да биде дел од колапсот во самото Вреди. Замислите и тој сега да барал 20% натере негови луѓе да бидат во институциите, а тој е човек партија во таа коалиција. Така што замислете уште тие делуваат како бившат политичките партии што се дел од Вреди, замислете уште ги поделуваат позициите согласно нивните политички партии кои било во минатото споени во коалицијата. Уште функционираат како 4 политички партии и буквално тие функционираат како кланови внатре. И сега ако Вреди не може да одлучува кој ќе биде дел од владата, ако не одлучува неговата бивша матична партија. Што јас мислам дека една за секогаш на нив треба да им се покажува патот на која страна се. Една за секогаш треба да се екипираат, но пред се во владата треба, според мене, максимално да се користи реконструкцијата на влада во смисла законски и уставно колку треба да се смени, или се смее само 1/3 од владата да се менјат, бидејќи над тоа треба да падне владата, односно треба уште еднаш да се мандатарот да го зема мандатот и да се состави нова влада. Така што јас мислам дека премиерот максимално ќе го користи се надева дека максимално ќе го користи неговото законско и уставно право за да прави рефреш во неговиот кабинет, односно да ги тие министри кои не се докажале или слабо да се докажале да се заменуваат. Но според мене, освен 1/3 што треба да се смени од владата, според мене треба да се сменат најголем дел во директорските места, имајќи предвид дека не се тие министрите само што се криви за неспроведување, односно на имплементација на политичката платформа, односно на платформата на владата, туку има многу луѓе кои се поставени, кои може да не се докажале. Јас мислам дека народот, сега да ви кажам што чека народот, чека големи освежување, да не забораваме дека минатата власт ја има буквално стаено
подканжа сите можни институции, те имат луѓе во сите можни институции кои се тотално деструктивни, и тие, да не кажувам, соработниците сега, кои имале можеби контакти со минатата власт, бидејќи да не забораваме дека во минатата речиси дека сите можни албански политички партии била во власт со СДСМ, и јас во моето излагање во дебати сум рекол и стојам на тој став дека СДСМ преку влен е во власт во нашата држава, а и ДУИ исто, така што јас ќе кажам за прв пат во вашата емисија тука, американците го изгубија војната во Виетнам не дека не беа силни, туку него гледа противникот каде се крие. Така што и во нашата влада јас мислам дека треба еднаш за секогаш да ги откриеме кои се противниците, за кои се обидуваат да ја минират работата на владата. Владата до сега во одредени сегменти има многу големи значителни напредок, а тоа може да се мери не само од страна на извештај на Европската комисија, туку тоа може да се мери по секој критериуми кои ги поставиле меѓународните организации. Особено, пример, јас пред некои 3-4-5 дена излегол извештајот на ММФ, на Меѓународен монетарен фонд, каде Македонија значително ја има оценувано дека многу добро се справувал со финансиите, особено со ликвидноста и со менеджирање со дефицитот. Тука е економскиот развој 2025 со директни странските инвестиции, каде ние имаме пораст од 3,5%. Инфлацијата, добро ние сме се, значи нивната оцена дека ние многу добро сме се справили со инфлацијата, која е 4,1%, а тоа не зависи од нас, бидејќи тоа е директно поврзано со глобалните кризи, како се енергенсите, нели, таму особено нафтата, која заради војните што се случуваат помеѓу САД и Иран ги поскапи, тоа не зависи од нас, туку зависи од шоковите во цел свет. Цел свет се справува со инфлација, цел свет се справува со покренување на цените, така што не е имун и нашата држава, но сепак таа е процената дека многу добро се справува и јавниот долг благо се намалува, тоа што опозицијата цело време покажува дека јавниот долг е зголемено, но да не забораваме дека во минатото знаете што правело овие? Овие секој проект што го имаат направено, односно го имаат се имаат задолжено, буквално на сите луѓе, односно фирми кои добиле на тендер, државни тендер или државна помош, тие само склучиле договор, но никогаш не им дале пари, така што сметката требаше да ја плати ова влада и се соочувал со големи проблеми, оно долго што го имале кон јавните предпријатија. Во извештајот стои дека најголемиот предизвик е исилувањето на нашите граѓани од нашата држава, а особено покажува дека најголемиот предизвик ќе биде со менеджирањето со државните предпријатија. А тоа покажува дека во минатото тие ги имат уништено буквално овие државни предпријатија. Пример може да го земеме државните предпријатија во градот Скопје, кои тотално се уништени, кои се ставени во големи долгови и сега му пада на ова влада цело тоа да го прави. Тоа покажува дека еден од показателите дека нашата влада иде во праведен пат, но за да биде со фул капацитет, тоа мора да се направи реформи и тука треба да бидат некомпромисни во смисла на тоа да се прави реконструкција на влада, не треба да се прашуваат, буквално им кажуваш дали сакаш да одиш, бидејќи знаеш што одредени политички партии мислат по секоја цена да ги држат некои луѓе кои не се добри во владата, но јас претпоставам дека премиерот ќе им го покаже патот на секоја политичка партија која ќе биде деструктивна на реконструкција на владата. Дали реконструкцијата представува сигнал дека владата препознава одредени слабости во своето сегашно работење и кои ресурси и сегменти од работата на оваа влада според вас покажаа досега најмногу слабости? Во кои ресурси вие очекувате промени? За да видите, според мене,
Јас се го кажам, за да видите во кои ресори е слаба владата, Видите кој е менеджер таму. не, треба да го видите која му е платформата на СДСМ. Да. Па да, па јас Убаво. имам анализирано. Тие удират, односно нивната платформа е буквално во тие ресори кај владата е послаба. Според мене ако ме прашуваш, министрите на вреди сите би ги извадил надвор, освен министерот за здравство, може би не му е местото тамо, точно, може да биде во друго министерство, но јас мислам дека само тој е работник. Другите сите треба да си одат дома и треба да се направи дополнително да видиме и министрите кои се од знам, бидејќи пред се реформската агенда, односно реформите кои треба да бидат правосудниот систем и во јавната администрација потекнало од таму, треба уште еднаш да се, бидејќи самата политичка партија знам кажуваат дека нивните министри не треба да се сменјат. Значи тие од напред имат бугарски ставови, буквално кажат, тврди ставови, дека не треба да се менат, а од друга страна мислам дека и самото ВМРО-ДПМН треба да ги преиспитува луѓето кои носеле функции во нашата држава. Тоа е мојата цел. Јас мислам дека максимално некои 8 министри треба да им покажува, да им отвори вратата и да им кажува ви благодарам за тоа што бевте влада. Бидејќи во самото вреди јас мислам дека повеќе се фокусирале на луѓе отколку се фокусирале на квалитет. Моето мислење е дека минимално 7 до 8 министри треба да заминат во влада и треба да дојдат нов кадар кој може да се справува со предизвиците кои ја има државата. Дали реконструкцијата може да донесе нова политичка динамика и поголема ефикасност на институциите или најчесто станува збор за политичко ребалансирање во рамките на коалицијата и прераспределбата на позиции без суштински промени во функционирањето на системот? Владата е коалиција на две големи коалиции и плюс политичката партија. Јас мислам дека тие еднаш се договориле за кои министерства ќе бидат нивни. Јас мислам дека повеќе треба да се сменат луѓето отколку треба да се сменат кадарот односно да се прави ротација помеѓу. Мислам дека ротацијата ќе биде минимална помеѓу политичките партии, односно двете коалиции и знам, значи ВМРО-ДПМН знам и вреди, можеби многу малце ќе се ротираат помеѓу себе политички, но јас мислам дека квалитетот треба, односно кадарот треба да се смени во владата и тука премиерот треба да биде некомпромисен, бидејќи треба да има два можности тука, според мене, или треба јас да сум на место на премиерот би излезел на пресконференција и би ги изненадил сите министри буквално и би им покажал патот кој треба да оди дома и после да преговара за новиот кабинет, бидејќи втората варијанта е ако не слушат, односно не сакат да се договорат, тогаш би идел на предвремени парламентарни избори, па после нека се мислат тие кои може да се тврдокорни, кои не сакат политички, мислам, тука под секоја цена да ги држат министерствата кои им е во нивен политички интерес. Интересен предлог и премиерот треба навистина, нас ни се допадна овој предлог поставен. Значи мора да имат цврста рака, бидејќи одредени политички партии мислат дека тоа што се дел од владата и можат да прават се што сакат. Начнавте и зборавте за парламентарни избори. Премиерот во неколку наврати всушност ја спомна можноста за предвремени парламентарни избори и дека се спремни за тоа доколку опозицијата побара, при тоа додавајќи дека преферира тие да се случат во редовниот термин. Колку е реална таквата опција за предвремени избори во овој момент и што би добиле, а што би изгубиле политичките партии од евентуално ново излегување на граѓаните на гласање? Моето мислење е дека владата треба да продолжува до крај мандатот да го тера. Од причина што државата ја наследи буквално банкротирана и уништена. И сега 2 години не се многу, се премногу малце за да може да ја рестартираш буквално државата.
Моето мислење е дека до крај на мандатот треба да ги завршува големите проекти што ги има, односно што е во тек, особено автопатите што го поврза Скопје и Охрид, бидејќи мислам дека е најголемиот капитален проект што може да му се случува односно што му се случува на нашата држава. Тоа пред се освен што ќе го лесни комуникацијата, односно ќе го лесни движењето на граѓаните не само до Охрид, туку и во другите соседни држави, да може да се поврза транспортот. Дополнително тоа ќе биде и економски бум и туристички бум за нашата држава, бидејќи луѓето кога го мислат дека треба да го поминат овој пат моментално што е до Охрид, ќе се испишпануваат и ќе одат на друга дестинација, односно ќе им мрзи да одат за туризам во Охрид. Така што јас мислам дека ќе им даде економски раст во нашата држава, пред се патиштата многу се важни, но од другата страна и сите крупни реформи. Реформската агенда што треба да ја исполнува нашата држава кон Европската унија, тоа што е во интерес на нашата држава, е до декември 2026 година. Моето мислење е дека најрано што може да се случат предвремените парламентарни избори би биле во април следната година. Може би е во интерес и на граѓаните да се преспрашуваат дали се задоволни граѓаните на Република Македонија со политиката, односно реформите што се направени во нашата држава. Но од друга страна мислам дека и одредени политички партии што се во коалиција за да можат да се освестуваат дека колку му е силата во оваа коалиција. И третиот момент е тоа дека одредени политички партии кои се во опозиција се расилуваат, ме разбираш, како жабата што го гледа нели коњот и после бега. Кога ќе го каже дека премиерот ќе одиме на предвремен парламентарни избори или ќе ги исполнува предвремен парламентарни избори, па после кажа не, зошто да идеме на предвремен парламентарни избори? Сега тие не се јасни политички партии, но јас мислам дека во оваа ситуација кога тие се тврдокорни во смисла на тоа за бугарските ставови и од тоа што разликата што е направено во реформите и на политичката платформа на владата и разликите од минатата и сегашната влада, јас мислам дека би било убаво да се оди на предвремен парламентарни избори, се со цел да се разјаснуваат работите кој за кого, односно како граѓаните мислат за одредени политички партии. Дали ваквата позиција укажува на политичка самодоверба на власта или пак представува обид дополнително да се тестира капацитетот и подготвеноста на опозицијата за реакција и политичко действување? Па секогаш тоа што го кажав преска дека премиерот и кажуваат дека ќе идеме на предвремен парламентарни избори, политичките партии од опозиција се оцрнуваат и ги нема да излегуваат по пресконференции, а кога ќе биде лабаво секогаш кажуваат дека се спремни за предварени парламентарни избори. Така што јас мислам дека премиерот на некој начин си игра со зборовите политички и ги односно го мери пулсот на другите политички партии, но како и да е, огромна е разликата 6:1 ВМРО со СДСМ во полза на ВМРО, така што јас мислам дека ништо не би променил освен овој резултат да се потврди или плюс минус некој пратеник. Има ли во моментов според вас реални политички причини кои би можеле да доведат до предвремени парламентарни избори и дали тие би придонеле за поголема политичка стабилност и појасен легитимитет на институциите или би отвориле нов циклус на политичка поларизација? Политичката поларизација помеѓу политички партии секогаш ќе постои, тоа да се разбираме, но некогаш е поголема, некогаш е мала. Ако некоја одредена политичка партија ќе изгуби на избори, просто ќе го нема по 7-8 месеци да се појавуваат по екраните, бидејќи тоа паѓа и моралот кај нив. Но сепак моето мислење е дека реконструкцијата на влада, ако одредени политички партии се обидат по секоја цена да ги држат нивните позиции, може да биде една од причините, за да им покажува, ајде одиме на парламентарни избори. Втората причина е ако ДУИ успева со студентите да ги мотивира се повеќе да излегуваат на протести
И третата опција, ако Македонија под секоја цена ќе се блокира од страна на Бугарија, од другата страна политичката партија СДСМ ќе врши цело време притисок на владата да заправат уставните измени. Овие би биле трите причини кои би можело да одиме на предвремени парламентарни избори. На друг начин, мислам дека нема поента зашто да се оди на предвремени парламентарни избори. И нормално, ако и четвртото, ако инсистираат под секоја цена сите политички партии во државата. Паралелно со случувањата во Европа и на Западен Балкан, вниманието на меѓународната јавност повторно е насочено кон Блискиот Исток. По неколку месеци тензии, воени операции, меѓусебни обвинувања, во последните денови се појавија сигнали за прекин на огнот и можност за обновување на преговорите меѓу САД и Иран. Сепак и покрај дипломатските пораки, останува неизвестно дали станува збор за почеток на подолгорочна стабилизација или само за привремена пауза во конфликтот. Господине Фаризи, по најавите за прекин на огнот и обновените дипломатски контакти меѓу САД и Иран, дали навистина гледате почеток на процес на деескалација и приближување кон договор или станува збор за привремено смирување кое може повторно да биде нарушено од длабоките несогласувања што стануваат меѓу двете страни? Ако го анализирате по изјавите, како моето мислење е дека како Трамп повеќе сака да се договара со иранците, од другата страна иранската влада изјавува дека се далеку од подпишувањето на договорот со Соединетите Американски држави, но тоа што за мене е многу проблематично, односно заплашење, е дека конфликтот може пак да се повторува, е тоа дека Бенџамин Нетањаху, односно премиерот на Израел, изјави дека Израел не е страна во договорот помеѓу Соединетите Американски држави и Иран. Тоа покажува дека тие не се согласуваат за да им биде, односно да се остави крај на војната со Иран. Тие претпоставувам дека и понатаму ќе сакат да војуваат со Иран во блиска иднина или одма. Но од друга страна Трамп, председател на САД, како да не е стабилен во неговите ставови во смисла на нападот на Иран, не ќе го нападне, па пак ќе се откаже да нападне, тоа покажува дека според мене, бидејќи не знам пред некое време излезе му се обрати и бившиот председател на САД, Бил Клинтон, кој добро го анализира јас неговото писмење што му се обратеше на народот и на светот. Тој покажуваше некои ставови што треба односно некои сценарија, а едно од сценаријата што се случува е ова сега. Најверојатно американците ќе се обидуваат, односно Доналд Трамп ќе се обидува на некој начин да склучи договор со Иран, за да не се покажува дека е изгубил војната во Иран, бидејќи целта на Трамп беше да го контролира Хормуз, нели, таму тоа местото е поминува тесницата, да, но тоа покажува дека иранците не пропуштаат во тоа. А ако била таа целта за да го контролира Трамп, тогаш, односно американците, тогаш покажуваат дека според мене американците ја изгубила војната таму, бидејќи целта беше да се контролира таму. Така што се ќе зависи од договорот што ќе се склучи, но јас мислам дека како Доналд Трамп од големото притисок што го има од страна на населението внатре на американците кои веќе не сакат да војуваат надвор од нивната држава, односно на нивната федерација, така што мислам дека големиот притисок од страна на граѓаните и притисокот од страна на Конгресот, јас мислам дека во блиска иднина може да се очекува да има еден договор. Тоа би било добро за пат на цените во глобално ниво, особено за помалите држави кои директно влијаат од тие цени, односно кои може да го подигнат стандардот или да
намалуваат стандардот за живот на обичниот граѓани. Било која држава на светот. Колку е реално во вакви околности да се постигне трајно решение околу иранската нуклеарна програма, особено Трамп нави дека таков договор ќе постигне и тоа била неговата главна цел, со оглед на длабоката недоверба што со години постои меѓу двете страни? Целта на Соединените американски држави беше, односно, те иде по една парола дека сакаат ураниумот да го уништуваат во Иран, а крајната цел после тоа се покажува дека кој ќе го контролира делот на каде поминуваат бродовите со нафта. Така што јас мислам дека американците може да се договорат со Иран во делот на нуклеарната програма на Иран, но мислам дека во делот на контролирање на нафтата тешко дека ќе се договорат со Иран. А на Иран примарно му е нафтата отколку што ураниумот може да го развие како држава. Бидејќи пред се, имајќи предвид дека и Обединетите нации го контролираат Иран во смисла на тоа да се збогатува со ураниум. За војни цели се разбира тука. Иако се зборува за смирување на кризата, колку реално остануваат присутни ризиците за глобалната економија, особено во делот на енергетските пазари, цената на нафтата, што споменавте претходно, и безбедноста на поморските рути во Ормускиот теснец? Во Ормускиот теснец, ако уште продолжува, пак не се договарат во блиска иднина Трамп и владата на Иран, јас мислам едно ново војување, односно помеѓу овие две држави, јас мислам дека цените ќе растат многу повеќе од тоа што беше во минатото и така се високи, многу малце паднале, но ако го следите секоја изјава што го Трамп го дава во смисла на тоа дека блиску е договорот со Иран, цените паѓат, но сепак јас мислам дека едно ново сценарио на војна многу би ги покачал цените, особено би го покачал и стандардот на, односно би го кренал стандардот на скапите цени кај самите граѓани низ цел свет, кои се зависни од енергенсите, особено на производи. Така што јас мислам дека сепак од притисокот што е внатре во САД, мислам дека ќе се постигне договор, можеби американците ќе пропуштат во одредени точки, нели правеше план Трамп со неколку точки. Јас се мислам дека, имајќи предвид дека во последен период нема војни, односно бомбардирање од страна на САД кон Иран и Иран кон другите држави во регионот, бидејќи на крај на краишта инфраструктурно, ако се анализира, само Иран има последици, американците немаат последици, имаат последици можеби на војните бази што ги имаат таму, но вака како инфраструктура внатре во САД, ти се многу далеко од тоа и не ги засега многу. Но јас мислам дека големиот притисок од страната на јавноста, а и меѓународниот притисок се подразбира, особено државите кои не застана зад САД, нели, па Трамп беше многу љут особено на НАТО, кој не стануваше на нивна страна. Јас мислам дека ги промени ставовите на самиот Трамп, за да се предомисли, бидејќи остана сам, реши си само со Израел да може да војуват против Иран, една силна држава која има долга историја. Русија веќе посочува дека кризата на Блискиот Исток делумно го пренасочува вниманието на САД од Украина. Дали навистина гледаме прераспределба на американските стратешки приоритети и какви последици би можело да има врз војната во Украина и врз пошироката глобална безбедносна архитектура? Па самиот Трамп кога дојде на власт, јас мислам дека малце се оддалечи од тоа безусловно поддршка нели на председателството на Џо Бајден што го имаше кон Украина, особено со војната помош. Со доаѓање на Трамп некако, нели, ако се сеќавате и тогаш кога се скара буквално со Зеленски во таа пресконференција и на некој начин му ги блокираше војната помош на самата Украина и Украина буквално се смени па после и концептот на Русија кон и владењето кон, значи, придобивање на територијата
територија внатре во Украина од страна на Русија. Но војната помеѓу Украина и Русија повеќе е поддржана од страна на Европската унија, бидејќи самата Европска унија цело време му дава кредит на Украина да се справува со војната, но пример читав некој пред 2-3 дена дека веќе војната помеѓу Украина и Русија, тоа што беше за 2-3 дена војна нели предвидена од страна на Русија, веќе го поминала Втората светска војна, нели многу подолго трае Втората светска војна, многу долги години веќе е војната, така што за двете држави влијае негативно, двете држави губат, но пред се сега новата војна помеѓу САД, Израел и Иран, јас мислам дека ја дефокусира буквално Америка и веќе е насочена кон војната со Иран и целата сила е наметната таму, односно е фокусирана таму, се со цел да се постигне договор. Така што јас мислам дека некако во последниот период ние го заборавме војната во Украина со Русија, дека се фокусиравме само со војната помеѓу Иран и САД и Израел. Така што јас мислам дека ако се реши компромисот, односно се најде компромис помеѓу САД и Иран, се надевам дека тука ќе влие и врз Израел, тогаш мислам дека ќе се најде и начин за успешно решавање на конфликтот помеѓу Украина и Русија, иако самиот Зеленски покажува дека е подготвен за мировен договор со Русија. Во поширокиот геополитички контекст, кризата на Блискиот Исток се надоврзува на веќе постоечките безбедносни предизвици во Европа, каде што конфликтот во Украина продолжува да има централно место во меѓународните односи. Господине Фаризи, повеќе од 4 години од почетокот на војната, Украина останува едно од клучните глобални безбедносни жаришта. Во услови кога, како што реков, вниманието на меѓународната заедница се повеќе се насочува и кон Блискиот Исток, дали постои ризик украинската криза постепено да падне во втор план или таа и понатаму останува стратешки приоритет за Западот? Јас мислам, и тоа што го кажав преска, дека Европската унија е заинтересирана, се е фокусирана директно во конфликтот помеѓу Украина и Русија. И можеби, моето мислење, можеби дека Европската унија, односно делот на тие држави кои се дел од Европската унија и на НАТО, не сега да се вмешат со конфликтот помеѓу САД и Иран, се со цел, значи, да бидат сконцентрирани во конфликтот кој е многу поблиску до нив, односно во самата граница помеѓу Европската унија и Русија. Така што јас мислам дека тие самите не сака да влезат во тоа сценарија, за да ја држат фокусот, особено Русија да не им влегува во Европската унија. Колку промените во американската надворешна политика и отварањето на нови кризни точки можат да влијаат врз обемот на поддршката што Украина ја добива од западните сојузници? Па, ако се сеќавате, Доналд Трамп сам сакаше, односно кога дојде на власт, односно и така дојде дека ќе ги реши сите воени во светот, но на крај сам влезе во војна со Иран. Така што очигледно и последен период не е толку заинтересиран за да може да влие да се да има мир помеѓу Украина и Русија. Да, тоа дополнително влие војната помеѓу Украина и Русија, бидејќи во самиот дел на Европа може да го ризикува и другите држави кои се директно поврзани со тој регион и целата безбедносна ситуација во Европската унија, имајќи предвид дека Русија е голема светска војна сила. Пред се тоа се покажува и во овој 4 години со Украина, да не забораваме дека Украина војува против една Русија, но со Украина се реши сите држави на Европската унија и на големиот дел на европските државите кои се во НАТО, вклучувајќи тука и Соединетите американски држави. Вака неформално може не, но во пракса Русија војува сите држави на светот. Да, со НАТО. Дали денес сме поблиску до политичко решение на конфликтот или и понатаму доминира логиката дека ниту една страна не е подготвена за компромис што би овозможил траен мир?
Јас мислам дека да може да се постигне мир, но колку се подготвени самите земји да отстапат од нивните барања, претпоставувам дека сите држави прават калкулации на тоа кој ќе повеќе е посилен во теренот, за да може да биде посилен во преговорачката позиција, односно во преговорите. Така што сите држави прават, значи теренот го диктира и начинот на комуникацијата, односно на дипломатијата, односно на преговорите помеѓу државите, и се надевам дека Украина чека Русија да почне да се изморува буквално, се со цел да може да има подобра преговорачка позиција, да има подобар договор кој после тоа да им го прикажува и пред народот. А и од другата страна и Путин го прави истото. И токму низ сите овие теми, од евроинтеграциите преку регионалните спорови па се до глобалните кризи, се отвара пошироката слика за тоа како се менува меѓународниот поредок и каде во таа слика се наоѓа регионот. За крај би сакале да ги сумираме клучните линии од денешната дискусија. Ќе се обидиме во неколку кратки, концизни прашања да ги заокружиме главните дилеми од европската перспектива на регионот, преку односите со Бугарија, па се до глобалните безбедносни предизвици кои директно влијаат врз позицијата на Македонија во поширокиот регионален и геополитички контекст. Затоа, за крај би ве замолиле за кратки и директни одговори на неколку клучни прашања. Дали Европската Унија навистина влегува во нова фаза на проширување или процесот и понатаму останува без јасни рокови и конкретни гаранции? Јас мислам дека Европската Унија повеќе сака да им дава мотив на државите, односно да не расте евроскептицизмот, отколку сака вистински да ги става државите во Европската Унија, и имајќи предвид дека нема јасни гаранции и јасен патоказ како тоа треба да се направи. Колку француско-германската поактивна улога може реално да го забрза Западен Балкан кон членство? Само ако вистински е волјата на двете држави, јас мислам дека тогаш може да влијат директно кон сите други држави кои прават проблеми за влез на овие држави во Европската Унија и самите држави дека ги подигнат да влезат во Европската Унија. На друг начин, јас мислам без нивна волја не може ништо да се направи. Дали постепената интеграција представува реален пат кон полноправно членство во Европската Унија или нов модел на долгорочна неизвестност и одложено пристапување без јасна временска рамка? Ова само според мене е утеа кон сите други држави кои се во процес на интеграциите, бидејќи на секоја држава сонот му е побрзо да се интегрира во Европската Унија и според правилата кои ја има Европската Унија, со критериумите што треба да се исполнуваат, но овој начин јас мислам дека само утеа на тие држави кои сакаат да бидат дел од Европската Унија без некои конкретни чекори. По последните контакти Скопје-Софија, дали има суштински поместување или само дипломатско одржување на статус кво? Јас мислам дека дипломатските напори треба да продолжуваат, но сепак без некоја влијание од страна на двете држави, односно на Франција и на Германија, тешко дека ќе може да се најде некој конкретен компромис. Колку се реални најавите за европски гаранции за Македонија по исполнувањето на обврските, особено во контекст на уставните измени, и колкава политичка тежина и обврзувачки карактер би имале тие гаранции во пракса? Има два можности. Првата можност е да случи нов анекс договор со Бугарија, да се договориме под покрителството на Европската Унија, а втората можност е гаранциите од страна на Европската Унија со донесување на конкретна резолуција од страна на самата Европска Унија, кај ќе се задолжи, односно Бугарија да не ја блокира процесот на интеграциите во Европската Унија, Македонија. Дали протоколите со Бугарија, особено вториот, стануваат клучен извор на неизвестност во процесот? Да, се согласувам потполно, бидејќи тоа е изворот на проблемите што ние го имаме со Бугарија, особено во процесот на блокада од нивната страна.
Може ли евроинтеграцијата да стане предвидлив и стабилен процес или ризикот од нови билатерални блокади останува структурен и трајно присутен? Проблемот на блокади помеѓу себе особено на, да не кажам, комшиите како држави, бидејќи особено овие држави кои се опкружуваат една со друга се имаат проблеми. Јас мислам дека проблемите со државите кои имаат отворени прашања ќе биде сегош механизам кој ќе го користат државите кои се дел од Европска унија да ги блокираат соседните држави. Дали блокирањето на европски документи од една членка покажува дека билатералните спорови стануваат посилни од европските критериуми? Секогаш, значи, билатералните проблеми ќе бидат критериум за влез во Европската Унија, имајќи предвид дека секако иде при крај за интеграција на Западниот Балкан, ќе биде потешко, освен после Црна Гора. Јас мислам дека сите други држави во регионот ќе имаат проблеми билатерални за влез во Европска Унија, тука вклучувајќи и нашата држава Република Македонија, Бугарија, Србија и ред други држави кои се за влез во Европската Унија. Јас мислам дека со Црна Гора ќе им се стави крај на тие лесно влегување во Европска Унија. Сите други држави билатералните спорови ќе бидат услов за влез во Европска Унија. Како случувањата на Блискиот Исток влијаат врз европската перспектива на Западен Балкан? Дали ја забрзуваат или пак ја забавуваат? Блискиот Исток војната може политички се дефокусираат големите држави, но сепак јас мислам дека последиците се повеќе на економски аспект. Особено на обезбедување на ефтини енергенси. И за крај, каде е Македонија денес? Поблиску до ЕУ или се уште во долга фаза на неизвестност? Македонија е поблиску во Европската Унија во смисла на исполнување на реформите, бидејќи нашата влада ги има работи со забрзана брзина во исполнување на критериумите кои се потребни за влез во Европската Унија, но тоа го користи како бенефит на нашата држава, а политички јас мислам дека многу сме далеко, имајќи предвид дека освен ставовите на двете држави кои се тотално различни, дополнително во нашата држава одредени политички партии нема консензус, односно се од страна на Бугарија, и тоа ќе го комплицира дополнително процесот на интеграциите. Господине Фаризи, искрено ви благодариме што издвоивте време и бевте дел и од денешното издание на Македонски корени. Вашите размислувања и анализи како секогаш дадоа дополнителна вредност на разговорот и веруваме дека беа од особен интерес за нашите гледачи и слушатели. Ви посакуваме добро здравје, успех во работата и многу лични и професионални достигнувања во периодот што следи. Секое добро и пријатен остаток од викендот. Се слушаме и гледаме наскоро на Македонски корени. Ви благодарам, Бети, за добрите зборови, исто така и на Јон. Јас секогаш кога учествувам во вашата емисија, многу сум среќен, искрено ви кажам, а тука пред се им даваме можност и на нашата диаспора да разбере што се случува во нашата држава, особено и начинот, бидејќи имајќи предвид дека јас сум албанец и моите ставови што ги ставам, тоа е мнозинството на луѓето што размислат во нашата држава, но пред се надевам дека гледачите и слушателите се задоволни од нашите ставови и се надевам дека во блиска иднина дополнително уште еднаш ќе се видиме. На вам ви посакувам пред се многу здравје, успеси со вашата емисија и еве Јон, од кого го знам, и само се разубавува и се подмладува. Да се подмладува, да. Така е кога имаш човек покрај тебе, добра половина кој што се грижи за себе. Да, тоа е добро дека добро се чуваш, така што чувајте се и ви посакувам многу здравје и големи успеси во вашата емисија. Многу сум задоволен што денеска не хакира, тоа е добро. Добро е. Да, бидејќи кога станав, односно кога се приклучи се мислев цело не имаше малце како проблеми во смисла прекинуваше сликата. Јас мислев дека ќе имаме проблеми, но
Но добро е Се што више немавме такви напади. Се надевам дека и тие сватиле дека сме на прав пат. Токму така. Господине Секој е Фаризи, добро до вас. рековте, пред се јас сум албанец, меѓутоа јас ето во името на БТ ќе додадеме, пред се вие сте човек и тоа искрен човек. Така. Навистина ви благодариме што сте дел од македонски корени, остануваме во контакт и наскоро се гледаме повторно овде. Ве благодарам, јас намерно го спомнав тоа за да знаат дека не се исти луѓето во кои мислат, не да кажам злобно за нашата држава. Има и луѓе што позитивно се мислат за нашата држава. Пред се ние сме граѓани и сме државјани на Република Македонија, за тоа треба да се гордееме. Така, да ни е вечна. Останете во добро здравје. Поздрав, Благодарам. секој добро. Поздрав. Поздрав.